Почитувани граѓани, денес се најдуваме во урбаната заедница Гоце Делчев, каде се врши комплетно рехабилитација на улицата Петта Прилепска бригада. Гледате дека се асфалтира во целата должина на оваа улица Петта Прилепска бригада, во должина околу 1500 метри, и од денес урбаната заедница Гоце Делчев ќе наликува на една модерна населба, каде што ќе имаме проток на сообраќајот и граѓани во еден нормален тек, а не како досега, каде што имавме дупки по целата должина на оваа улица. Но нема да запреме тука, ќе продолжиме понатаму. Следниот ден ќе бидат асфалтирани и рехабилитирани улицата Ѓорѓи Димитров и 11 октомври, каде што ќе биде комплетна рехабилитација и на тие две улици. Исто така, пред три-четири дена беа, овај, асфалтирани краците на улица Сане Кузмановски и дел од краците на улица Александар Македонски, каде што беа таму уште два краци, и уште на крај ќе завршиме со рехабилитација на улицата Стеван Апостоловски, каде ќе се заокружи овој дел на тендерот што го имаме на располагање. Да потсетам по не знам кој пат дека ќе ги асфалтираме сите улици, посебно на периферијата од нашиот град, каде што се најдува просторот на Република Македонија, а онај дел каде што имаме нерешени имотно-правни односи, каде што дел од улиците се наоѓаат на приватно земјиште, уште еднаш апелирам до тие граѓани да ја решат состојбата со имотно-правните односи на тие делови од градот, за да може да се асфалтираат и тие улици. Имаме на улицата Петта Прилепска бригада, ние ги имаме два одделни краци, по 750 метри должината и по 5 метра ширина, така да комплетно се рехабилитира. Исто продолжуваме по улицата Ѓорѓи Димитров, таа е нешто поширока, околу 6,5 метра и должина околу 500 метра. Се враќаме на улицата 11 октомври, со ширина од 6 метра и должина од 450 метра, и улицата Стеван Апостоловски на спојот од улица Васко Карангелевски до улицата на до Мице Косар. Значи, онај дел покрај социјалните и до спојот со Мице Косар. Таа беше во доста лоша состојба, сега е навистина време да ја рехабилитираме и граѓаните да имаат да ја користат онака како што треба. Како претседател на урбаната заедница Гоце Делчев, изразувам огромна благодарност за соработката со градоначалникот и локалната самоуправа. Во изминатиов период, урбаната заедница Гоце Делчев полека наликува на една вистинска урбана заедница, каде што граѓаните ќе можат да уживаат во сето она што е реконструирано, доградено и изградено. Во овој изминат период, во соработка со градоначалникот и локалната, еве, гледате, се асфалтира комплет улицата Петта Прилепска бригада, има асфалтирано пет краци на улицата Пчиња, улицата Фрушка гора во должина негде од околу 150-200 метри. Се работи исто така на дел од улицата Козара и Никола Тесла и се надевам дека понатаму соработката со локалната ќе продолжи и урбаната и понатаму ќе се гради за доброто на населението. 70 години во оваа месна заедница не беа асфалтирани улиците. По 70 години сега прв пат ќе цапниме асфалт. Инаку сето беше мизерија. Многу благодарност до местната заедница, до претседателот на местната заедница, многу се ангажира и многу му благодариме. Со изградбата на улицата Петта Прилепска бригада направивте големо нешто, бидејќи е украс на целото мало, односно на населбата Гоце Делчев. Овдека покрај улицата има и парк кој ќе му служи на граѓаните од ова населба да се одморат, да си кажат по нешто.